Борч изјави не беа најавени, меѓутоа последните информации се дека тие сепак ќе ги има. Пред околу 20-те на минути започна средбата на Палмер со Димитров овдека во зградата позади мене во Министерството за надворешни работи. Кажав, целта на посетата можеме само да погодуваме, што имајќи од предвид дека не беше најавена официјално изминати ведено, меѓутоа доаѓа во еден навистина карактеристичен период за земјата, имајќи во предвид дека бевме, да кажам, одбиени за датум за преговори за почеток за преговори за членство Европската унија, меѓутоа и американскиот сенат го ратификуваше протоколот за нашето членство во НАТО, па за очекување дека Палмер ќе ја принесе поддршката на Америка за Македонија да истрае на својот пат и секако да се спроведе преспанскиот договор до таму каде што може. Како што кажа, очекуваме или најавено ние во наредниве 10 минути Палмер да излезе овдека пред Министерството за надворешни работи и да даде изјава, секако ќе имаме можност да го прашаме кој е точно целта на неговата посета. Од ние малку информации што ги знаеме дека е предвидена и средба со министерката за одбрана Шекеринска и накрај за негде околу час и половина од сега ќе оди и во Вила Водно на средба со председателот Пендаровски.